Слава на нашиот Господ и Спасител Исус Христос, што и ова утро можеме да бидеме овде и да го прославуваме Неговото име. Му благодариме за се што ни даде преко оваа недела, што не чуваше, што не водеше и одново може да бидеме овде соберени. Затоа нека да ги отвориме песнарките, песната 23, со неја ќе отпочнеме службата и ќе го прославиме нашиот Господ. Песната број 23. Славете го Бога и во овој час. Thank you.
Ще го прочитаме Псалом брой 1. Ако имате Библия, може да се отворите. Псалом брой 1 или първият. Блажен е оној човек, што не оди на советот на безбожниците, а оди во црква, не застанува на пат на грешници и не седи во друштво на развратници. Туку му омилел законот Господов и за законот негов ден е и ноќе грижливо размислува. Тој е како дрво посадено крај вода, изворска, кое својот род го дава навреме и чиј лист не венее, и во се што прави, напредува. Но не се такви безбожниците, тие се како прав, што го разнесува ветрот. Затоа безбожниците нема да се одржат на судот, ниту грешниците во соборот на праведните. Зашто Господ го знае патот на праведните, патот пак безбожнички ќе пропадне. Нека сега да се исправиме и да му благодариме на Бога. Господе, ние ти благодариме и за ова утро, што по Твојата воља си ни дал здравје и живот, што по Твојата воља си ни дал можност да и ова утро да бидеме овде соберени на ова место, да го прославаме Твоето име, да се учиме од Твоето Слово и, Господи, да имаме заедништо со Тебе. Ти благодариме, Господи, што Ти си ни ја открил вистината, да знаеме која е таа вистина, бидејќи многу народ оди во погрешен правец. Но Ти си ни дал можност, Ти си ни го дал Словото, преко кое ние се учиме, се поучуваме и можеме да ја разбереме вистината. Татко Небесен, Те молиме да Ти не водиш во нашиот живот. Никогаш да не отстапуваме. Никогаш да не залутуваме. Секогаш да гледаме кон Тебе. Секогаш Ти да бидеш пред нас и нашиот поглед да биде во Тебе. И така нема никогаш да се застраниме или да залутаме. Господе, Те молиме и ова утро, кога сме овде соберени, Те молиме биди присутен помеѓу нас. Отвори ги нашите срца, нашите умови, да се нахрануваме од Твоето Слово. Бидејќи Ти секогаш имаш нешто да ни кажеш, Ти секогаш имаш нас да не охрабруваш, да не поучуваш, да не ојачуваш, да не развеселуваш, да не расположуваш за тоа што Твоето Слово е толку сладко, посладко и од мед. Господе, благослови го нашиот брат кој ќе зборува ова утро и секој еден од нас да се чувствува што поблиску до Тебе. Господе, Твојот благослов и Твојата рака нека бидат над нас. Во името на Исуса Христа. Амин. Сега, како втора песна, ќе испееме 315. Песната број 315. Бегам од робство, тага и мрак.
Драги браки и сестри, ние веруваме во вистинскиот Бог. И се друго, што се наречува Бог, е лажа и измислено. Затоа што непријател Сатоната секој пат сака да го имитира Бог. Сака да прави тоа што Бог го прави, за да може да ги соблазнува луѓето. Но едно нешто не можеше да го направи. А тоа е Господ Исус Христос умре на крстот за нас, но Той тоа не може да го направи. Ако Той умре, нема кој да го воскресне. И затоа неговите лажи се кратки и секогаш не успеваат. Ако ние веруваме во вистинскиот Бог, му служиме на вистинскиот Бог, треба да ни биде мило и пријатно кога доаѓаме овде, да го слушаме неговото слово, затоа што неговото слово секој пат има нешто со кое нас може да не утеши, да не охрабри, да ни даде сили, да ни даде правец во животот, да не соединува, да не исполнува внатрешно. И ова утро, помеѓу нас е нашиот брат Григор, кој е овде, да ни послужи од Божето Слово. Нека Бог го благослови него, а преку него и сите нас. И ова утро да го чуеме Божиот глас и тоа што Бог има да ни го каже ова утро на сите нас. Го повикам нашиот брат да дојде и да ни послужи. Му благодарам на Бога, што можеме пак да бидеме заедно, да го проучуваме неговото слово, да се поучуваме, да се радуваме. За слава на Бога, ќе прочитам текст од Галатјаните, втората глава, 1 до 10. Галатјаните, втората глава, 1 до 10. Словото ни го вели ова. И не 14 години потоа, пак се искачи во Јерусалим, со Варнава, откако го зедов со себе и Тит, а влегов по откровение им го изложив на верните, посебно на невидните, благовестието што го проповедам кај јазичниците, дека не трчам залудно, или пак залудно сум трчал. Но и Тит, кој беше со мене, иако елин, не беше принуден да се обреже. Што се однесува пак до лажните браке, кои дојдоа и се привлекува да ја гледат нашата слобода, која имаме во Христа Исуса, за да не поробат, ни за час не се оставивме да не покорат. Та да се запази во вас вистината на Евангелието. А во врска пак со највидните, какви и да биле тие, некогаш, мене ми е седно, Бог не гледа него гледа човекот по лице, тие ништо не ми дадоа. Туку напротив, кога видоа дека мене ми е поверено да благовестам на необрезаните, како на Петар на обрезаните, од и оној кој му помогна на Петра во апостолството меѓу обрезаните, ми помогна и мене меѓу јазичниците. И кога узна за благодата што ми е дадена, Јаков, Кифа и Јован, кои се броја за столбови, ни ја подадоа мене и на Варнава раката и се согласија. Ние да отидеме при јазичниците, а тие при обрезаните. Порачувајки ни само да ги помниме сиромасите, за кое се погрижив и точно да го исполнам. Тоа е текстот на кој ќе размислуваме ова утро. Тоа е едно продолжување на проучување на послание на Галатијаните. После своето обраќање на патот за Дамаск, Павле добил откровение директно од небото. Ја добил науката за Евангелието директно од Господ Исус Христос. И веднаш почнал да проповеда оправдание без дела на законот, спасение преку благодат со вера во Господ Исус Христос.
Кога човек ќе поверува во Господа, го добива Светиот Дух во себе како дар. Неговото тело станува храм на Светиот Дух, прибивалиште Божие, станува ново создание. Како резултат на внатрешната промена, ќе настане надворешната промена. И тоа ние може да го наречеме променет живот. По своето обраќање Павле престојал во Дамаск и Северна Арабија 3 години. Потоа отидел во Јерусалим 15 дена да се види со Петр. Оттаму отидел во Тарс, своето родно место. Тарс се наоѓа во провинцијата Киликија и до неа Сирија. Таму делувал додека не дошол Варнава. Варнава пак бил испратен од црквата во Јерусалим за да отиде во Антиохија. И по некое време, читаме во Дела апостолски 11:25, Варнава отиде во Тарс да го побара Савле и откако го најде, го доведе во Антиохија. Во Антиохија останале една година. За прв пат таму верните ги нарекле христијани. Потоа Варнава и Савле собрале хуманитарна помош и ја однеле на браќата во Јудеја, бидејќи настанало глад. Откако ја предале помошта, се вратиле во Антиохија заедно со Јована, наречен Марко. Тоа е Марко кој што го напишал Евангелието по Марко. Од тогаш Антиохија станала христијански центар. Од таму Павле го започнува своето прво мисионерско патување на запад, испратен од Светиот Дух. На тоа патување бил со Варнава и Марко. Мисионирале во Јужна Галатија, во 4 града, Берма, Листра, Иконија и Антиохија Писидиска, тоа е друга Антиохија. Во тие 4 града биле основани првите христијански цркви. Потоа се вратиле во Антиохија Сириска. По заминувањето на Павле од Галатија, Сатоната ги пратил своите мисионари. Тоа биле јудејци, лажни учители. Тие им се представиле како да се испратени од апостолите од Ерусалим, а не биле. А целта им била да им наметнат лажно евангелие. Тие кажувале дека не е доволно да се има само вера во Господ Исус Христос за спасение, но треба да се обрезат, да пазат на чисто и нечисто јадење, да ја држат саботата и целиот Мојсеев закон. Сакале на Христовото евангелие да го додадат Мојсеевиот закон. Павле им го посеал семето на евангелието на Божјата благодат на верните во Галатија. А јудејците сакале од корен да го истребат правото евангелие, па ги смутувале, ги збаркувале правите верници со нивното лажно евангелие. Исто така го напаѓале авторитетот на апостол Павле, кажувајќи дека он не е апостол. Затоа во првата и втората глава на ова послание Павле го брани своето апостолство и ги побива лажните оптужби против него со докази. До ден денешен ѓаволот има свои слуги кои го напаѓат авторитетот на Павле и евангелието што тој го проповедал. И денеска има луѓе кои велат дека посланията во Новиот Завет не биле напишени од нивните автори, наведени на почетокот, туку од некои други автори покасно. Целта им е да го подкопат авторитетот на Христовите апостоли прво, и второ, нивната наука, да биде сето тоа подкопано. Други пак велат дека Павле не е кажувал вистината, дека он не ги разбирал некои работи добро. Или со други зборови дека не е во право за се што напишал. Во Галатија во тоа време, кога Павле не бил таму, дошле јудејци и почнале да го напаѓаат Павле во црквите што ги отворил тој. Па кажувале, Павле не е еден од 12 апостоли, затоа немојте да го слушате. А ние сме вистински апостоли, доаѓаме од мајката на црквата, од Ерусалим, ние сме испратени од другите апостоли, кои се столбови на црквата во Ерусалим,
Затоа слушајте не нас, ние ја имаме правата порака. Од тоа нешто апостол Павле не бил воопшто изненаден. Тој имал откровение од Бога и знаел што ќе се случи откако тој ќе заменен после него. Кога требало се раздели со старшините од црквата во Ефес, тој им го кажал ова: пазете пак на себе и на целото стадо, меѓу кои Духот Свети ве постави како епископи, за да ја пасете црквата на Господа и Бога, која ја придоби Он со својата крв. Господ Бог ја придоби својата црква со својата крв. Тоа што ни кажам, дека Господ Исус Христос е Бог. Бидејќи знам дека по моето заменување ќе се втурнат помеѓу вас лути волци. Павле не вели, предпоставувам, мислам, знам дека по моето заменување ќе се втурнат лути волци помеѓу вас, кои нема да го штедат стадото. И од вас самите ќе станат луѓе што ќе зборуваат изопачено, за да ги одвратуваат учениците заедно со себе си. Затоа бидете будни. Дел апостолски 20 глава. Исто така Павле го предупредил и својот ученик Тимотеа. Ќе дојде време кога луѓето нема да го слушаат здравото учење, но водени по своите похоти ќе си изберат учители да им го залажат слухот. Тие ќе го одвратат слухот свој од вистината и ќе се обрнат кон бајки. 2 Тимотеја 4:3-4. Тоа е вистина, тоа е неизбежно. Секаде каде што се сее семето Божие, Христовото Евангелие, таму сатоната го сее своето семе. Во нивата посејана со пченица, расте пченица, ама расте и како? Голем дел од својата служба Павле го поминал во борба со сатонските слуги, еретици и лажни учители. Од денешниот текст дознаваме како бил односот на Павле кон другите апостоли, тие кои работеле во Русалим, Јудеја и Самарија. Тоа е многу важно, зашто Павле докажува дека бил целосно независен од нив. Кога тие работеле во Русалим, он бил изберен директно од Господа Христа пред Дамаск. Евангелието што Павле го проповедал му било дадено од Господа, а не од другите апостоли. Павле тоа го докажува во Галатјаните 1 глава од 11 до 20. Неговата служба била независна од било кој друг. Неколку дена по неговото обраќање, тој веднаш почнал да проповеда во Дамаск, во синагогите за Исуса, дека е Он Синот Божи. Дел апостолски 9:19-20. А тоа пак непријателите го искористиле, за да го обвинат дека он проповедал друго евангелие, кое не е исто со она на другите апостоли. Тоа значи дека црквата е поделена, зашто има едно проповедање во Јерусалим, а друго во Мала Азија и Галатија. Па ако се докаже дека е така, тогаш непријателите ја постигнале својата цел. А тоа е рушење на авторитетот на Павле. Затоа луѓето треба да се определат за Евангелието на црквата во Јерусалим. Таму Господ Исус умрел и воскреснал. Го пратил Светиот Дух и ја основал првата црква. Знаејќи го тоа, Павле одговара и на таа приметба во Галатјаните 2:1-2. И на 14 години потоа пак се искачи во Јерусалим со Варнава, од како го зедо со себе и Тит. А влегов по откровение им го изложив на верните, посебно на највидните, благовестието што го проповедам кај јазичниците, дека не трчам залудно или пак залудно сум трчал. 3 години по обраќањето бил во Јерусалим да се види со Петар, а по 14 години од тогаш пак отидол во Јерусалим. 14 години го проповедал Евангелието во Сирија, Киликија, во Галатија. Зошто отидел повторно во Јерусалим? Тоа е важно да се каже. Поради оптужбата на непријателите,
Ако не е кажено коя била причината, тие ќе измислят нова оптужба. Тие би кажали, Павле морал да отиде во Русалим, зашто бил под притисок на другите апостоли. Тие го повикале за да го исправат во неговата наука, која е спротивна на она во Јудеја. Или пак самиот тој паднал во некој очај, не знаеки што да прави понатаму. Па сега му е потребно совет од нив да му кажат што да прави и што да проповеда. Ете, тоа би било новата оптужба. Но не е така. Во вториот стих кажува зошто отидел Павле. Вели вака, а влегов во Јерусалим по откровение. Што значи тоа по откровение? Тоа значи дека добил откровение од Бога да отиде таму. Предходно бил во Антиохија, оттаму со Варнава требало да отидат на првиот црквен собир во Јерусалим. Запишен во Дела апостолски 15 глава. Таму читаме: а некои слегнати од Јудеја ги учиа браќата, ако не се обрежете според укажувањето Мојсеево, не можете да се спасите. А кога настана расправија, и Павли и Варнава немалку се препираа со нив, па определија Павли и Варнава од нив и некои други да отидат горе при апостолите и старешините во Јерусалим за оваа прашање. Јудејците што дошле во Антиохија предизвикале голема расправија во врска со тоа дали христијаните од нездабожците треба да го држат Мојсеевиот закон, да се обрезуват, да ја држат саботата, да пазат на чисто и нечисто јадење и така натаму. Поради тоа прашање црквата добила откровение од Бога. Павле, Варнава и некои други браќа да отидат во Јерусалим на првиот црквен собир. Павле не отидел под притисок, туку по Божие откровение. Понатаму читаме во Дела апостолски 15 глава 3-4. Тие пак, испратени од црквата, минеа преку Феникија, Самарија, зборувајки за обраќањето на јазичниците и предизвикуваа голема радост кај сите браќа. А кога дојдоа во Јерусалим, ги примија црквата, апостолите и старешините и рекоа се што направил со нив Бог и како е отворил вратата на верата и за јазичниците. Во Галатјаните 2.2, накратко, Павле вели за овој настан. И им го изложив на верните, посебно на највидните, благовестието што го проповедам кај јазичниците. На тој црквен собир Павле го довел и Тит. Тит бил незнабожец, поточно елин или грк, како вели во други преводи. И Тит бил жив пример како Бог ги спасува незнабожците по благодат без дела на законот. Секој човек се спасува преку Евангелието на Исуса Христа по благодат, по вера, а не преку дела. На тој прв црквен собир припадниците на филисејската ерес предизвикале голема расправија околу спорот што тие сами го наметнали. Во Дела апостолски 15.12 пишува: тогаш замолкна целото мноштво и го слушаа Варнава и Павле, кои прикажуваа какви знаци и чудеса направил Бог преку нив меѓу јазичниците. Бог правил знаци и чудеса преку Павле и Варнава меѓу незнабоците, додека го проповедали Христовото Евангелие. Зошто е важно тоа дека Бог правил знаци и чуда преку нив? Затоа што Бог никогаш не потврдува ерес, заблуда. Бог ја потврдува само вистината, а не лагата. Ако Павле и Варнава проповедали ерес, тогаш Бог немало да ја потврдува таа ерес со знаци и чудеса. Тоа е силен аргумент против лажните учители, кои го напаѓале Павле дека проповеда искривено Евангелие. Бог никогаш не потврдува нешто што е искривено. Прво разговарале со црквата, а потоа имале средба со апостолите посебно. Им го изложив на верните, посебно на највидните.
благовестието, што го проповедам кај јазичниците, дека не трчам залудно или пак залудно сум трчал. Павле имал посебна средба со највидните, а тоа биле Јаков, братот Господов, Петар, најпознатиот апостол на Господ Исус Христос, а и најстариот, и Јован, најомилениот апостол на Господ Исус Христос, а веројатно и најмалиот. Во изјавата највидните има малку сарказам, иронија. Но оваа иронија не е против апостолите, туку против лажните учители јудејци. Тие кажувале дека 12 апостоли се нешто. Тие се главни, тие се столбови. Ние сме испратени од нив. А Павле, Павле, никој и ништо. Немојте да го слушате. Во одбрана Павле вели дека он имал лична средба со највидните во Јерусалим и со нив разговарал за Евангелието. Јудејците ги возвишувале апостолите не затоа што ги почитувале, но затоа што тоа им одговарало на нивните еретички намери. И денеска еретиците го прават истото. Ги користат имињата на големите реформатори и борци за христијанството низ историјата, само за тоа да го оправдат своето лажно учење. Тие знаат да кажат: добро е што Мартин Лутер извршил реформа во католичката црква, но не ја кажал целата вистина. Не ја разбирал теологијата како што ние ја разбираме. Преводот на Библијата не е баш добар. Нашиот е подобар. Секаде каде што пишува Господ, треба да пишува Јахова и во Стариот, и во Новиот Завет. Свето Тројство не постои, тоа е измислено. Исус не е Бог, Он е само човек. Нема Дух Свети, не постои Дух Свети. Нема пекло. И затоа што Господ Исус не е Бог, тој не може да не спаси. А како ќе се спасиме? Ако дојдете кај нас, ние ќе ви кажеме како да се спасите. Дојдете кај нас, во нашата организација. И слични на нив. Така зборувале еретиците во времето на Павле. Павле не ја кажува целата вистина. Павле не е испратен од највидните апостоли во Јерусалим. Ние сме испратени од нив. Затоа треба нас да не слушат. Но Павле одговора на тој напад. Јас имав средба со највидните. Им кажав за мојата средба со Господ Исус. Им кажав што проповеда меѓу незнаборците. И тие се сложија со мене. И се докажа дека не сум трчал залудно. Јас ја кажувам вистината. Тоа што јас го учев во Галатија, истото тоа го учат и највидните во Јерусалим. Павле го изложил своето учење јавно на првиот црквен собир. Највидните го прифатиле тоа дека исправно, јавно на истиот тој собир. И така устата на непријателите била затворена. Никој не можел да каже дека има две евангелија. Едно во Јерусалим, друго во Галатија. На сите треба да им е јасно дека црквата е единствена. Нема две евангелија, туку само едно и единствено. И Павле и другите апостоли проповедат исто евангелие. Тоа треба да им е јасно на сите. Секој треба да знае дека спасението е по благодат, преку вера, без дела на закона. Тоа е првиот аргумент што Павле сака да го изнесе. Нема разлика меѓу него и другите апостоли. А вториот аргумент е Тит. Павле вели: но и Тит кој беше со мене, иако е лин, не беше принуден да се обрезе. Зошто го кажува тоа апостолот? Затоа што јудејците учеле дека обрезањето и пазењето на законот Мојсеев се услов за некој да се спаси. Но што се случило на состанокот во Јерусалим? Ни верните, ни старешините, ни највидните апостоли не го принудиле Тит да се обрезе, за да би се спасил. Тоа е силен аргумент, силен доказ дека спасението не е по дело, но по благодат. Никој не се побунил против Тит, кој не бил евреин, не бил обрезан
и не го държал Моисеевият закон. Павле сакал да им каже на галатяните дека никой от църквата в Иерусалим не твърдел, не учил дека обрезанието е услов за спасение. Ако некои от Иерусалим не бара таков услов, како тогаш некои надвор от Иерусалим може и се осмелува да поставува таков услов? Некой може да каже дека овде се работи само за обрезанието, а не и за саботата, не и за чисто и нечисто ядене. Со други зборови, обрезанието не е услов за спасение, но сабота, чисто и нечисто ядене, тоа е услов за спасение. Но што читаме во Галатяните 5 глава, 3 и 4 стих? А му сведочам пак на секој човек, кој што се обрезува, дека тој е должен да го извршува целиот закон. Не само обрезани, и да го извршува целиот закон. Вие што посакавте, понатом вели апостол, да се оправдате со законот, го изгубивте Христа, отпаднавте од благодата. Значи, обрезањето не оди само по себе, но со него оди и целиот Мојсеев закон. Обрезањето бил знак на законот. Ако некој се обрезе, должен е да го држи целиот закон. Црквата во Иерусалим верувала дека спасението е по благодат, со вера во довршеното дело на Господ Исус Христос на Голгота. Затоа не барале ти да се обрезе. На црквениот собир зборувал и апостол Петар, после Павле и Варнава. И еве што вели апостол Петар. Луѓе браќа, вие знаете дека Бог од првите дни ме избра меѓу вас, јазичниците од мојата уста да го чуја словото евангелско и да поверуваат, и Бог кој ги познава срцата им посведочи и им даде Дух Свети како и нам. И не направи никаква разлика меѓу нас и нив, ги очисти со верата на нивните срца. Сега пак, зошто го искушавате Бога, ставајќи им на вратот на учениците јарем, што не може да го поднесат ни нашите татковци, нито ние. Но ние веруваме дека ќе се спасиме со благодата на Исуса Христа, како и тие. Дела апостолски 15:7-11. Зошто го искушавате Бога? Кога некој сака да го додаде законот на Евангелието, тогаш тој човек го искушава Бога. Ставајќи им на вратот на учениците јарен. Што е тука јарен? Обрезањето не е јарен. Јарен е кога некој се обидува да се спаси, извршувајќи го законот Мојсеев. Тоа е абсолютно невозможно. Затоа што во Галатјаните 2.16 вели, оти преку делата на законот, нема да се оправда ни една плод. Затоа. И не само тоа, сите сгрешија и сите се лишени од славата Божија, вели апостол Павле. Петар кажува што се случило кога отидол во домот на Корнелија, кој не бил евреин. Таму Петар го проповедал Евангелието и тие го примиле Светиот Дух и спасението по благодат. И Бог ги очистил нивните срца преку верата. Но верата во што? Во Господ Исус Христос, единствено преку верата во Него имаме опростување и учествување на гревовите наши. Во моментот кога ќе поверуваме во Христа, Бог не наново раѓа, не спасува, го излива Светиот Дух во срцата наши. А тоа го прави дарум, бесплатно, на сметка на Христа. Христос платил за нас на Голгота. Сега пак, зошто го искушавате Бога? Ставајќи им на вратот на учениците јарем, што не може да го поднесат ни нашите татковци, нито ние. Но ние веруваме дека ќе се спасиме со благодата на Исуса Христа, како и тие, вели Петар. Верниците од Стариот Завет и од Новиот Завет се спасувале и се спасуваат на ист начин по благодат, а не преку законот кој е тежок јарем што не може никој да го поднесе. На црквениот собир
зборувал и Яков, братот Господов по тело. И той го потврдил она, што го кажал Петър. И тоа, што го кажали и другите, Павле и Варнава. Яков е ливак, во дела 15-19, дека не треба да им се прават мачноти на оние јазичници, кои се обраќаат кон Бога. Не им правите мачнотија на незнабоците, кои се обраќаат кон Бога. Спасението е по вера, без обрезание, без савота, без чисто и нечисто јадене, без дела на закон. Зашто сето тоа е исполнето во Христа Исуса. На соборот биле присутни и лажните браќи. Кои се тие? Тие се оние кои не се спасени, кои не се наново родени. Секој што сака да се оправда пред Бога со дела на законот и со церемонии и со било каква човечка заслуга, тој човек не може да биде спасен. Галатјаните 5.4 вели: вие што посакавте да се оправдате со законот, го изгубивте Христа, отпаднавте од благодат. Штом некој ја отфрли благодата, тогаш го отфрла и Христа. И на тој човек Христо не може ништо да му помогне. Галатјаните 5.2 вели: еве јас, Павле, ви велам, ако се образувате, Христос ништо нема да ви помогне. Кога се обидуваме со дела да го заработиме небото, тоа значи ја отфрламе, ја презираме Божјата благодат. Не го разбираме страдањето на Господ Исус Христос на Голгота. Лажни браќа имало и ќе има постојано. Тие се како како меѓу пченицата. Тие биле присутни и на првата и во првата црква. Дошле дури и меѓу апостолите на првиот црквен собир. Што се однесува пак до лажните браќа, кои дојдоа и се привлекува да ја гледат нашата слобода, која имаме во Христа Исуса, за да не пороват, вели Павле. Целта на тие лажни браќа била да го наметнат своето лажно учење на другите и така да ги поробат, да владеат над нив. Тие дошле и се привлекле, се вовлекле во црквата, преправајки се дека се вистински браќа, а всушност се слуги на сатоната. Во приказната за каколот и житото, Господ Исус вели вака во Матеј 13 глава: царството небесно прилега на човек што посеал добро семе на својата нива. Но кога спие луѓето, дојде неговиот непријател и посеа меѓу житото какол, па си отиде. Господ Исус го кажал и значењето на оваа приказна. Вели, сејачот на доброто семе е синот човечки. Нивата е овој свет. Доброто семе, тоа се синовите на царството, а каколот се синовите на лукавиот. Непријателот пак, што го посеа, е ѓаволот. Како што Господ си има свои синови, така и ѓаволот си има свои синови. Кога Господ работи преку своите слуги, тогаш и ѓаволот работи преку неговите слуги. Ѓаволот постојано работи. Никогаш не одмара. Не спие. Ѓаволот не оди на годишен одмор. Тој постојано крои планови. Како да му наштети на Евангелието, на Божјото дело? Тој ги испробува сите можни методи. Ако не може да го уништи Евангелието од надвор, со прогонство, со заплашување, тогаш ќе ги прати своите слуги мисионери внатре, во црквата, да го подкопат Евангелието од внатре. А најголем успех има кога верните спијат духовно. Што сака да постигне кога напаѓа од внатре? Павле вели дека сака да не поробе, да не покори. Слугите сотонски се вовлекува во Иерусалимската црква да посејат раздор, да го срушат единството меѓу верните. А потоа они да владеат. Раздели па владеј, стара римска тактика. Павле вели дека тие
се привлекува, се вовлекува да я гледат нашата слобода, която имаме во Христа Исуса, за да не поробат. Християните имаат слобода от рубуванието на гревот, слобода от законот и от проклетството на закона, слобода от сите церемонии. Тоа е слобода, што имаме во Христа. Исус рече, ако Синот ви ослободи, на вистина ќе бидете слободи. Јована 8:36. Ако вие останете при моето слово, на вистина ќе бидете мои ученици и ќе ја познаете вистината и вистината ќе ве ослободи. Каде е вистината? Во Христа Исус. И не само што Он ни ја кажува вистината за се, за Бог, за ѓаволот, за минатото, за сегашноста, за еднината, за човекот, за гревот, за рајот, за пеколот. Не само тоа, туку и самиот Тој е вистина. Самиот Господ Исус рече, јас сум патот, вистината и живот. Секој што човек што ќе го приме Исуса во своето срце, ја има вистината во себе и станува слободен. Слободен е од рубувањето на гревот, слободен да му служи на Бога. Во 2 Коринтијаните 3:17 пишува, Господ е дух, а каде што е дух од Господов, таму има слобода. Јудејците настојувале луѓето да ги зароват преку законот, преку прописи, преку церемонии, преку предања, обичаи, човечки повелби. Со таква намера биле и лажните браке во времето на Павле. За нив вели, што се однесува пак до лажните браке кои дојдува и се привлекува да ја гледат нашата слобода која имаме во Христа Исуса, за да не порбат ним, ни за час не се оставивме да не покорат. Та да се запази во вас вистината на Евангелието. Прекрасно е да се биде слободен во Христа Исуса. Павле не им дозволил на јудејците да ги поробат верните. Ниту за час. Зошто се борел против нив, Павле? За да се запази во вас вистината на Евангелието. Вистината на Евангелието е во прашање. Павле, Варнава и другите во Русалим завзеле цврст став према прашањето за обрезањето и законот Мојсеја. Тоа е јарен што не можеле да го поднесат ни луѓето од Стариот Завет, ни апостолите и затоа не треба да им се наметне ни на јазичниците, што поверувале во Христа. Во врска со вистината на Евангелието, Павле бил цврст како диамант, без компромис. А во врска со методот на проповедањето на Евангелието бил многу флексибилен. Може да се користат разни методи за некој да биде придобиен за Христа. Понатомо пишува, а во врска пак со највидните, какви да биле тие некогаш, мене ми е седно, Бог не го гледа човекот по лице. Тие ништо не ми дадоа. Јудејците ги ценеле, ги возвишувале апостолите во Јерусалим поради своите лични интереси, а го презирале и понижувале Павле. Затоа вели, Бог не гледа на лице. Бог не гледа кој е кој. Луѓето гледаат на лице, а Бог гледа на срце. Највидните од Јерусалим ништо не му дале на Павле за он да стане апостол. Се што добил е од Бога, а не од луѓе. Изборот, повикот, службата, Евангелието, откровенијата, се му било дадено од Бога. Од највидните Павле не добил ништо. Туку напротив, кога видува дека мене ми е поверено да благовестам на необрезаните, како на Петар на обрезаните, оти оној кој му помогна на Петра во апостолството меѓу обрезаните, ми помогне и мене меѓу јазичниците. Апостолите од Јерусалим разбрале дека Павле е изберен од Бога да биде апостол. Со цел да го проповеда Евангелието на незнабожците. Тоа не значи дека Павле само на незнабожците проповеда или Петар. Не, ама бил концентриран повеќе кон нив. Бог го избрал, Бог му дал служба и он му помогнал во таа служба.
Преку Павле и Варнава Бог направил много знаци и чудеса меѓу јазичниците. И кога узнаа за благодатта што ми е дадена, Јаков, Кифа и Јован, кои се броја за столбови, ми ја подадоа мене и на Варнава раката и се согласија ние да отидеме при јазичниците, а тие при обрезаните. На првиот црквен собир Павле и Варнава раскажувале за тоа што направил Бог преку нив меѓу незнабоците. Столбовите на црквата во Русалим, Јаков, Петар и Јован, се уверили дека им била дадена благодат, дека се исполнити со Светиот Дух и дека го проповедат истото Евангелие што го проповедаат и тие. Откако се уверили дека се изберени од Бога, ни ја подадоа мене и на Варнава раката, десната рака. Во тоа време да се подаде десната рака на некого, тоа значило многу. Тоа означувало признание, пријателство, партнерство, почит. Кога јудејците разбрале дека столбовите на црквата во Јерусалим дале десна рака на Павле и Варнава, тие биле смртно поробени, удрени. И нивната лага паднала во вода. И со тоа се докажало дека Павле не проповеда друго евангелие од она во Јерусалим како што го обвинувале. Се докажало дека во Христовата црква нема спротивставености, несогласности, туку има партнерство, единство, хармонија, соработка. Евангелието што се проповедало меѓу јазичниците и меѓу обрезаните е едно те исто евангелие. Колку е убаво кога верните во Христовата црква се сложни и знаат што е евангелие. Кога искрено се поздравуваат со десната рака, давајки си подршка, окрабрување еден на друг. На тој начин, лажните учители не може да се вовлечат меѓу нас. Не може да не разделат. Кога целата црква е сложна, Господ ја благословува и дава успех. По завршувањето на црквениот собир, било напишено послание до обратените браке во Антиохија, Сирија, Киликија. Тоа послание запишено во Дела Апостолски 15 глава, нема да го читаме целото, го испратиле по Павле и Варнава и другите познати браќа. И на крајот им порачале вако, порачувајќи ни само да ги помниме сиромасите за кое се погрежив и точно да го исполнам, вели апостол Павле. Она што им било порачено на состанокот, тоа веќе го направил Павле и Варнава предходно. Собрале хуманитарна помош во Антиохија и ја однале во Јудеја, пишува Дела Апостолски 11 глава. И во тоа се гледа истомислеността на апостолите. Во тоа време во Јерусалим имало сиромаштија. Прво, на духотен и лјадници евреи дошле во Јерусалим, Петар им проповедал и лјадници се обратиле 3000 души. После неколку дена уште 2000 души. И бројката нараснала на 5000 души. И многу од нив сакале да останат во Јерусалим со апостолите, за да се научат уште повеќе за Евангелието. Некои се вратили, ама некои не се вратили, останали. Затоа верните во Јудеја ги продавале своите имоти, ниви, куќи, за да би ги издржавале браќата од диаспората кои паднале на нивен терет. Пише во Дела Апостолски 2 глава и 4 глава. Покасно настанал глад во светот. Пишува Дела Апостолски 11 глава, 27-28. Верните во Јудеја биле многу сиромашни и била потребна голема хуманитарна помош. А тоа веројатно било храна, облека, пари. За бедните браќа во Јерусалим помош испратили и верните од Македонија и Ахаја. Во друга прилика преку Павле, пишува во Римјаните 15 глава. Верните си помагале помеѓу себе тогаш. И тоа го правиле доброволно, со љубов, не по закон. Љубовта Христова ги терала да мислат едни на други. Тие знаеле дека црквата е духовно тело Христово, во кое владе законот на љубовта, а не Мојсеевиот закон. Исус им кажа на учениците своји: нова заповед ви давам, да се љубите еден со друг,
Како ја што ве возлюбив, така и вие да се любите еден со друг. По тоа ќе ве познаат, дека сте мои ученици, ако имате любов помеѓу себе. Кога верните се грижат за другите верни, тоа е доказ дека се Христови ученици, дека се спасени. А ако не се грижат, тоа е лош знак. Тоа е исто како да се откажуват од Евангелието Христово. На крај, да кажем уж некој збор. Во овој текст од Библијата може да научиме многу работи, сами видовте, но сакам да потенцирам нешто. Дека има само едно единствено Евангелие. Во Откровението 14.6 е наречено Вечно Евангелие. Евангелието е едно затоа што Господ Исус Христос е еден единствен Спасител, нема друг. И Он е вечниот Син Божиј. А Јаков, Петар, Јован биле изберени од Него да бидат Негови слуги и апостоли, за да ни ја соопштат радосната вест, Евангелието, и да го запишат. Тие биле единствени затоа што откровенијата ги добивале од еден единствен центар, а тоа бил Господ Исус Христос. Јаков, еве што вели Јаков, вели во своето послание, Јаков, слуга на Бога и на Господа Исуса Христа. Тој воопшто не се фали дека е брат по тело на Господа. Вели слуга. А што вели Петар? Второ послание 1.1. Симон Петар, слуга и апостол на Исуса Христа. А Јован во Откровението 8.1. Откровение на Исуса Христа, кое му го даде Бог за да го покаже на слугите своји она што треба да стане скоро, и он го јави тоа на слугата свој Јован. А Павле, во Римјаните 1.1 вели, Павле, слуга на Исуса Христа, повикан за апостол, избран за благовестието Божио. А Јуда во своето послание што вели? Од Јуда, слуга на Исуса Христа, а брат на Јакова. Каква понизност, каква единственост, каква смиреност. Оние кои биле највидните, најугледните, најпочитувените од првата црква се сметале себе само за слуги на Господа Исуса Христа. Затоа Господ Исус Христос ги употребил силно, мочно во ширењето на Неговото Евангелие. И тебе, и мене, Господ Исус Христос може да не употреби мочно, силно, ако му се предадеме понизно, како слуги. И апостол Павле во Римјаните 16.24 вели, благодатта на нашиот Господ Исус Христос нека биде со сите вас. Амен. Ќе му благодариме на Бог. Господи Боже, Татко наш Небес, многу нешто ни кажа, многу опомени ни даде. Гледаме каква единственост имало во првата црква. Гледаме колку биле предадени твоите апостоли. Колку се смирувале, колку се понизувале затоа што знаели со кого си имат работа. Како што тие, Господи, се сметале себе си за слуги, помогни ни и на нас. И ние да се сметаме за слуги Твои. И ништо повеќе, само слуги Твои, и тоа оние кои што не се достојни. Господе, смили се над нас. Помогни ни да делуваме како Твои слуги, да бидеме употребени на слава Твоја, исполнени со Светиот Дух, оперени и очистени преку Твојата крв, Господи Исусе Христе. Нека биде прославено Твоето свето име сега и во сите векови. Амин.
Ако садатот не е граница, не знам колко време ќе му треба уште на нашиот брат да доискаже се што има. Ама вистина е тоа дека Господ Исус Христос дава слобода, а луѓето сакат да се стават јарем на себе и да мислат дека со тоа се по-духовни, дека се по-исправни и по-свети. Пред да му благодариме на братот за словото, нека Бог да го благослови и да го води и понатаму, пред да ја испееме песната, сакам да се заблагодарам за вашите дарови, кои минатата недела беа дадени, и тоа се гледаше, и нека Бог да ве благослови уште повеќе, Бог да ви го отвара срцето уште повеќе, а и за нашите сестри кои донесува некои работи и се погрижија да биде добро за сите нас, им благодарам и на нив. И нека така Бог да делува во нашите срца да уште повеќе правиме и вршиме за Негова слава. Тоа што го правиме не е за, како што рече и братот, ние да се покажеме, но да го правиме за Божјата слава. А Бог тоа го гледа и Бог тоа ќе го благослови. Сега ќе испееме песната број 313. Јас доаѓам, о Боже мој. 313. Крстот
Сега децата, ще ви кажа стихчето. Малко сяма, храбри се. Също прави Бог е прекъсно в своето време. Проповедник 3.11. Браво, деца. Бог нека ги благослови децата. Останало да наяваме за следната неделя. Службата е отново в 10 часот.